Околу 6000 метри квадратни се опожарени во трговскиот центар Глобал. Според Здружението Обнова Глобал, целосно се зафатени 24 објекти, а голем е бројот и на оние што се делумно опожарени. Стојан Манев, претседател на Здружението, вели дека најголемите штети се во Ламела 4. Глобал сам по себе е доста маркантен објект, значи, слободно можеме да кажеме дека во Македонија е еден од малкуте со тој габарит. Значи, Глобал е огромен објект, чисто да ви кажам, во Ламела 3 само се опожарени на приземје 24 објекти во тотал беа запалени и еден е делумно опожарен. На први спрат се четири објекти во тотал опожарени, а девет се делумно. На втори спрат три целосно опожарени и осум се делумно. Тоа ако го претвориме во метри квадратни, како деловни објекти се некаде преку 4000 метри квадратни опожарени, но тука имаме и заеднички простории кои што се тотално опожарени, се ходници, скали, исто преку 2000 метри квадратни имаме, значи, и заеднички простории. Во моментов се работи на повеќе места во Глобал, но приоритет им е покривот. Инаку, покрај што се поставуваат внатрешните излози на дуќаните, се местат и оние од надворешниот дел. Како што рековте, покривот е целосно опожарен, односно атриумот од покривот е целосно опожарен, тоа е со специјален плексиглас. И прво што треба се среди сега е покривот. Веќе покрај во тендерската постапка набавени се материјали, изведувачот за санација ни рече дека се набавени материјали, се чекаше само временските прилики да овозможат и прво и основно ние тоа да го санираме, за да може надолу да продолжат слободно во заедничките простории да работат. Санирањето на штетите од пожарот во Глобал се проценува меѓу половина и 1 милион евра.